Има 10 години и висок е скоро 2 метри. Зад џиновската градба сепак се крие тажна приказна. Џејсон има само 10 години и е висок неверојатни 190 сантиметри, благодарение на ретката состојба позната како гигантизам. Моментално ја носи титулата највисоко дете во светот, а причината за тоа е израсток на неговата хипофиза, што овозможува непречено лачење на хормоните за раст. Неговата мајка Менди открила дека другите родители често ја осудуваат, критикуваат, па дури и ја напаѓаат затоа што дозволила да порасне толку голем, но тие не знаат дека тоа го предизвикува неговата состојба. Покрај здравствените проблеми, Џејсон се соочува и со практични проблеми, на пример, како да најде чевли кои му одговараат, бидејќи уште сега носи чевли со број 50. Кај гигантизмот, прекумерната количина на хормон за раст го забрзува растот на мускули, коски и сврзно ткиво. Сепак, Џејсон, кој беше означен во Гинисовата книга на рекорди како највисоко дете во светот, не се срами од својата големина и научил тоа да го прифати. За жал, Менди призна дека здравјето на Џејсон се влошува со текот на времето и дека неговата тежина од 136 килограми е постојан проблем. Неговото здравје дефинитивно се влошува со текот на времето. Со гигантизмот не растете само однадвор, туку и одвнатре, така што сите ваши органи ќе почнат да се зголемуваат, како што се црниот дроб и срцето. Повеќето луѓе со гигантизам живеат само до 40-тата година, бидејќи нивните срца веќе стануваат преголеми.